Отворен ден за граѓаните, но и студентите на право од универзитетите во Тетово. Основниот суд во Тетово денес се приклучи во одбележувањето на 25 октомври, Европскиот ден на правдата. Од Основниот суд Тетово денес на граѓаните им овозможија пристап до информации директно од судиите, извршителите, адвокатите, нотарите и така натаму. Основниот суд во Тетово по повод 25 октомври како Европски ден на правдата, кој што секоја година се манифестира во сите европски држави, и оваа година се приклучи Република Северна Македонија на оваа манифестација, и овој ден е во врска со овој настан во сите судови во Република Северна Македонија, па така и во Основниот суд во Тетово е отворен ден за сите граѓани на кои што може да им се даде информација во врска со постапките и заштитата на правата на граѓаните по судски пат и за нивните права во судскиот систем во нашата земја. На денешниот ден, од страна на Основниот суд Тетово, е овозможено на граѓаните да имаат пристап и да се информираат директно од судиите, од обвинителите, извршителите, адвокатите, нотарите, медиаторите и од сите други вработени кои што се во судот за нивните права во врска со судскиот систем на Република Македонија, а исто така е отворен ден и за студентите на универзитетите кои што се на подрачјето на нашиот суд, односно во градот Тетово. Иницијативата за манифестација за овој ден доаѓа од Европската комисија и Советот на Европа, кои ги поддржуваат ваквите активности со цел граѓаните да имаат пристап до правдата. По повод денешниот ден, исто така се отворени вратите на судот и за студентите и на Државниот универзитет на Тетово и Универзитетот на Југоисточна Европа, кои што можат да присуствуваат и да ги следат судските расправи, да се информираат и за начинот на водење на постапката и за донесување на судските одлуки. Овој ден се одбележува секоја година во сите европски држави.